Денеска сме во домот на Давиткови, значи, каде што имаме тројка. Прво нек се живи и здрави, честито нека им е. Локалната самоуправа вложува силни напори да го поддржи раѓањето на нови дечиња, да помогне во сета таа работа. Токму од тие причини ги зголемивме и ставките за секое родено дете, значи и за трето родено дете. Овде имаме една тројка, па секое беше трето родено дете и сите добија награда за трето родено дете, значи по 10.000 денари за секое дете. Ние и понатаму ќе продолжиме со силните заложби на родителите честитки, значи, и можам само едно да кажам дека само вака, најмногу вака се сака општината и државата, значи со деца и само со деца. Па, искрено, нашата среќа е неизмерна, не можам да опишам со зборови. Голем благодет е да се биде родител на три дечиња. Благословени сме и му благодариме на овој дар од Бога. Сакам да изразам голема благодарност до мојот матичен гинеколог, доктор Надица Стојковска, кој што за време на целата моја бременост не следеше, не пратеше и несебично помагаше кога и да ни беше потребна. Изразувам голема благодарност и до локалната самоуправа, до градоначалникот за укажаната чест да го посетат нашиот дом. Голема благодарност за овие прекрасни подароци. Чувството е прекрасно. Дар од Бога е ова за нас, ги почекавме, ама ги дочекавме и така. Благодарност до градоначалникот, до локалната самоуправа и до сите луѓе. Имаме и од други страни, на пример, да не забравам да спомнам, човекот прв се понуди, само да се здрави и живи, вика, јас сушара за алишта ми понуди. Значи, со мајка ми ги гледаме дечињата. Татко ми е тука, сестра, тетки, значи имам помош. Кој кога може, ми помага. Нон-стоп има. Нон-стоп, да, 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 има, има, има помош.